Како резултат на променливото време, еден ден сончево, другиот дожливо, зголемен е бројот на пациенти кои се пожалиле особено на покачен висок притисок. Едни големи температурни разлики, дожливото време сигурно прави да таа промена на атмосферскиот притисок влијае во голема мера на крвниот притисок на нашите граѓани, на нашите пациенти. Препораката кај нив би била да го следат крвниот притисок, да не забораваат во извршување на секојдневните обврски, да го прескокнуваат и забораваат земањето на терапијата и на тој начин да се доведат во една опасна ситуација, да се крева притисокот, а тој висок притисок представува една бомба во главата и во организмот и може да доведе до голем број на проблеми, меѓу кои и сигурно крвни изливи, проблеми со срцето и сигурно ваквата промена може да доведе и да покаже проблеми и кај луѓето со проблеми на дишните патишта, посебно со астматичните болни. Лекарите советуваат крвниот притисок, особено оние кои имаат проблеми со него, да се мери редовно. Кога станува збор посебно за мерењето на крвниот притисок, треба да се мери континуирано во текот на една до две недели најмалку, значи за да се мери крвниот притисок, па за да се види дали е тој континуиран или бил инцидентно покачен и соодветно на тоа матичниот лекар да препише терапија. Кога се однесува исто за шекерот, горе-долу е исто континуирано, треба да се мери најмалку исто две недели и за холестеролот. Но не страдаат од променливото време само хроничните болни и здравите луѓе ги чувствуваат последиците. Ваквите временски услови и метеопатите, меѓутоа не само тие, туку и сите здрави ги чувствуваат промените и се навистина тегобни со главоболки, со лошење, со омалаксаност, така да нема некој посебен начин или совет за кој што да се заштитат од ваквото време, нормално како некој што се хронични да земат терапијата, а кај другите во контролата, во здравиот начин на исхрана и користење на нормално здравата исхрана. Свеста за големото влијание на времето врз здравствената и психичката состојба на луѓето доведе до развој на нова гранка на метеорологијата, биометеоролошка прогноза, чија цел е лицата што се чувствителни на временските услови, навреме да ги предупреди на евентуалните здравствени проблеми, со што тие можат да се намалат или спречат. За среќа, проблемите што настануваат поради осцилациите во температурата, ионизацијата, влажноста и притисокот на воздухот исчезнуваат веднаш откако времето ќе се стабилизира.